Интензивно се гради новата детска градинка во Урбан блок 36, еве во кругот на поранешната касарна, еден убав, голем проект, голема градба која што би требало да опфати капацитет на околу 300 дечиња, капацитет кој што има површина некаде околу 2653 метри квадратни, приземје и кат. Заедно со овој проект, оваа голема градба, заедно со останатите интервенции кои што Општина Струмица заедно со Министерството за труд и социјала ги спроведе во нашата општина во претходниот изминатиот период, а тоа се проширувањето на некои од клоновите на градинката Детска радост, новите градинки во населеното место Куклиш и Муртино. Конечно, сметам дека ќе се реши еден проблем кој што, ете, провејуваше во нашата општина со години наназад, односно ќе се обезбеди доволно капацитет за прописно збринување на најмладите членови од нашата општина, а тоа се децата, и ќе придонесе за еден подобар детски развој или ран детски развој во нашата општина. Ова е навистина еден грандиозен проект кој што изискува големи финансии, како што реков, поголемиот дел се обезбедени од Министерството за труд и социјална политика. Наши општински средства исто така учествуваат во изградбата на овој проект. Проектот е проектиран и пласиран од Општина Струмица и мислам дека ќе биде и еден украс, едно задоволување на едни потреби и подобрување на квалитетот на живот во нашата општина. Ова е една од капиталните проекти кои во моментот течат во нашата општина. Би сакал, еве, да спомнам дека паралелно со ова уште една таква инвестиција голема се случува во моментот. Во тек е изградбата и на спортска сала во училиштето Никола Вапцаров. Две интензивни градби кои што би требало, досега се движат во предвидени динамика на изведба на овие објекти. За овој конкретно предвидено е време за изградба околу 16 месеци и како што се движат, еве сега како што разговаравме со раководителите на градилиштето, се движат работите со определена динамика, дури можеби и малку побрзо од тоа што беше предвидено.